Почитувани граѓани на село Босилово и на општина Босилово, почитувана министерка за труд и социјална политика Јагода Шахпаска, почитуван градоначалник Зимбаков, почитувани членови на Советот на општина Босилово, почитувана директорке на оваа прекрасна детска градинка во Босилово, почитувани претставници на медиумите. Денеска имаме причина да бидеме особено задоволни и срекни, затоа што ја споделуваме радоста со граѓаните на општина Босилово, имајќи во предвид дека во Босилово денеска ја пуштаме во употреба првата детска градинка за згрижување и воспитување на деца до 6-годишна возраст. Градинката носи и силно символично име, Срекни насмевки. И во неа 55 деца ќе бидат згрижени според најсоодветните стандарди за вршење на оваа дејност. Градинката Срекни насмевки е изградена и опремена со средства обезбедени од Министерството за труд и социјална политика во износ од околу 15 милиони денари и дополнително со средства на општината Босилово во износ од околу 1 милион денари. Оваа соработка е резултат на заедничкиот интерес на локалните власти, во конкретниот случај општина Босилово, и на централната власт, сѐ со конечна цел да се реализира програмата за изградба на детски градинки како приоритет на владата и нашето население во услови за обезбедување правилен ран детски развој како влог во човечкиот капитал на нашата земја. Со изградбата и реконструкцијата на квалитетна инфраструктура за предучилишно образование, ги јакнеме и професионалните капацитети на кадарот во градинките, кој има одговорна задача во процесот на градење на личноста на нашите идни генерации. Од почетокот на мандатот на оваа влада до денеска, отворени се осум градинки со вкупен капацитет од 551 дете. Ова е деветата градинка која што денеска отвараме, а до крајот на 2021 година во план е отварање на уште 13 градинки во вкупен капацитет од 1384 деца. Тоа е, значи, од 1 септември само до сега. Децата се навистина нашето најголемо богатство и секое дете заслужува еднаква основа и услови за развој. Затоа во сите градови, општини, населени места, каде има потреба, посветено обезбедуваме услови, вложуваме во инфраструктура и создаваме можности за квалитетно предучилишно воспитување за успешен детски развој. Ви посакувам да ова прекрасно место буквално биде исполнето со детски жагор, со многу срекни моменти на нашите деца, на идните генерации, а на воспитачите и неговачите им посакувам пријатни моменти, извршувајќи ја својата работа овде со дечињата од општина Босилово. Нека е со среќа и честито на сите. Почитуван премиер на владата на Република Северна Македонија, господине Зоран Заев, почитуван градоначалник на општина Босилово, господине Зоран Зимбаков, почитувани домаќини. Денес, на Светскиот ден за социјална правда, имаме еден многу убав настан кој што се случува во општина Босилово. Отварање на првата детска градинка за згрижување на деца од предшколска возраст од 0 до 6 години. Високо на агендата на Владата на Република Северна Македонија и посебно на Министерството за труд и социјална политика претставува грижата за најмладите. Многу е значен влезот на младите во социјалниот, во општествениот живот, почнувајќи од најраната возраст, па сѐ до предучилишно образование, како предуслов за изградба на квалитетни идни градители на нашето општество. Тука децата преку игра, преку воспитување, преку процес на образование соодветно на нивната возраст, задоволување на нивните потреби кои претставуваат предизвик за квалитетен, стручен кадар кој што треба сето тоа да им го овозможи во оваа градинка. За тоа колку владата на Република Северна Македонија се грижи за најмладите, покажавме во изминатите години, меѓутоа и од почетокот на овој мандат, градинката во Босилово е деветата градинка која што ја отвараме. И навистина е големо задоволство, 606 дечиња веќе можат да одат во градинката да го поминуваат своето време со врсниците. До крајот на годината, како Министерство за труд и социјална политика заедно со владата, ќе отвориме дополнителни 13 градинки и нови 1400 места за сместување на дечињата во предшколска возраст. Оваа градинка е изградена со средства од Министерството за труд и социјална политика во износ од околу 15 милиони денари, а опремата е подготвена од страна, односно обезбедена од страна на општината. Продолжуваме заедно на еден партнерски однос, како централната власт, така и локалната самоуправа, со една единствена цел да го исполниме она што претставува наша обврска пред граѓаните кои што ни ја дале довербата. Почитуван градоначалниче, ви посакувам многу здравје, многу среќа на сите граѓани во вашата општина. Нека се раѓаат многу деца, ние како влада, заедно со премиерот, министерството, ќе ве поддржиме во изградба на нови вакви објекти. Ви благодарам. Почитуван премиере, почитувана министерке, почитувани присутни и сограѓани. Ми претставува огромно задоволство, гордост, но и лична сатисфакција што денеска се собравме да го одбележиме отварањето на првата детска градинка „Среќни насмевки“ на територијата на општина Босилово. Овој објект претставува за нас капитален проект кој што е од огромна важност за нашата општина, но е исполнето ветување пред граѓаните, реализирано со помош на Владата на Република Северна Македонија. Детската градинка „Среќни насмевки“ денес не импресионира со шаренилото на можности кои ги нуди за секое дете. Можности за добро воспитување, за добра дружба, за учење, за развивање емпатија, но и за општествена одговорност кај најмалите, кај оние за кои градиме подобра иднина. Оваа зграда ја изградивме од темел на локација на бившата амбуланта. Јас навистина сум горд што токму во времето на мојот мандат успеавме оваа место, кој беше руинирано и неуредно, да го претвориме во ваков корисен урбан објект. Објект изграден според европски и светски стандарди, кој ќе придонесува за општествена кохезија и за дополнително сплотување на заедницата. Конечно, децата од руралните средини ќе имаат исти услови и третман како децата од урбаните средини. Имајќи го предвид денешното забрзано темпо на живеење, родителите имаат се помалку време за целосно да им се посветат на своите деца, да им обезбедат сите услови за игра и правилен развој. Затоа, детската градинка, како установа, која ја опфаќа детската популација од предшколска возраст, има голем придонес во формирањето на младата личност, што е предуслов за просперитетна иднина. Во градинката, детето уште од најрана возраст се стекнува со вредности како што се почитта, толеранцијата, чесноста, хуманоста и секако љубовта. Го учат и го сознаваат светот, се социјализираат и се развиваат во љубопитни и истрајни личности. Тоа не се места каде децата само се згрижуваат, јадат или спијат. И затоа е навистина важно секое дете да има еднакви можности за живот. Заложбите на владата за подобрување на социјалната заштита се во насока на згрижување на децата во установи токму од ваков вид. Таа финансиски го поддржа овој проект во вредност од околу 20 милиони денари, со капацитет од 55 деца, од кои 12 ќе бидат во јасли. Со изградбата на првата детска градинка во општина Босилово, во чија реализација учествува општината, владата, со Министерството за труд и социјална политика, се реши еден од долгогодишните проблеми на жителите од општината, а воедно на младите од општината им се обезбеди детско забавно катче. За крај ќе потсетам дека сите ние сме одговорни пред себе, пред семејството, пријателите и околината, преку воспитно-образовниот систем да создадеме млади и образовани кадри кои со своите знаења ќе го подобрат квалитетот на живеењето. Почитувани присутни, нека ни е честито отварањето на ова убаво детско катче, а најмалите им посакувам многу пријатни и весели моменти во него. Ви благодарам.